станувам и гледам да искачам. И гледам еден дечко таму стои, и само гледам, објаснува вака со раце. Викам, он ли е? Не, не. Он ли е, викам? Он ли е? Не ли е, викам. Он е. Идам ја кај него, викам, како сте? О, Жако, што поиш? Чекај, столче тука е да видам. Застани тука, ќе ти донесам столче. Викам, не бе, не се замарај, вика, седи. Седнуваме ние, да, викам, морам да ти питам нешто уште на почеток. Многу добро ми имитираш. Симпатично го правиш тоа. Викам, да? Е, викам, баш ми е драго. Да, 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 да. И Заев добро го имитираш. А, викам, Заев, како не, викам, Заев со раката на срце, вака, кој ќе се. Е, тогаш дефинитивно лажи. Дури си пробал вака да ги имитираш, гледам. Го имитираш добро Кирил Поп Христов, знаеш, ги имитираш вака другиве пендаловски. А кажи ми, Мицкоски, знаеш да го имитираш? Викам, не, викам, не можам никако да го фатам, некако тежок ми е, знаеш. Па кај ќе можеш? Он треба карактер прво да има, па за да го симнеш, вика. Он нели го видиш, како празно множество е. Табула раса. Ко ChatGPT зборува. Вика, ти можеш стендап да правиш, бе, вика. Како ти иде, вика.